Пронајдокот на Владимир Николаевич Татаренко може да спаси многу животи. Дали навистина овој авион се смета за еден од најбезбедното превозно средство во светот? Но, во случај на несреќа кај досегашните авиони, смртта е скоро па загарантирана. Научникот Татаренко смислил идејно решение за проблемот со безбедноста во и со авионите. Неговиот авион Aircraft би имал посебна кабина во која би биле сместени патниците. Истата таа кабина во случај на несреќа ќе има можност да се одвои од трупот, потоа се активира падобран за да се спушти безбедно на земјата. За време на слетувањето, воздушните бази се активираат така што самото слетување на кабината со патници не е грубо. Целта на овој проект е целосно искоренување на загубите на човечки животи во авионски несреќи. За сега, ова е само предлог, но ако проектот заживее, можеме да очекуваме вистинска револуција во безбедноста на летање и спасување на голем број човечки животи пред се. Но како и се досега, работите завршуваат уште пред да го видат сјајот на денот. Во однос на овој проект, за истиот да може да заживее, потребни се голем број финансиски средства, за истиот да може да се реализира и да премине во сериско производство.